Многу често од некои либерални кругови што ги гледаме, активистички, параактивистички, не знам како да ги наречам, ја ние дека те постојано се бара што е можно повеќе полиција. Полиција да демнее и во суштина каде usual suspect ќе биде, појма немам, некој Икс маж кој во секој случај треба да се следи. Сметам дека ваквата идеја, значи ваквиот заклучок, не е во склад со потребата и иницијативата за ослободување. Да. Затоа што, значи, затоа што инстанцата на фактички државата кога би, овај, како да кажам, наблюдувала, а истата не е еманципирана како држава, во секој случај би била на штета на оние кои досега се експлоатирани, угнетувани и така натаму, така натаму. И затоа сметам дека, овај, како се вика, многу често оние кои дејствуваат во интерес на, овај, како да кажам, женските прашања особено и проблеми, многу често како да сакат да ги зголемат камерите во нивната куќа постојано да се снима, како и тие самите не би биле слободни.